Ajde da vidam što vela tvestite denes. Grk ograbil zlatarnica vo Izmir. Aj da vidam što čudo je ova, gospodi. Grk ograbil zlatarnica vo Izmir. Делото го извршил откако со тула скршил излог од златарницата. Ај, уапсене наредниот ден откако се вратил на местото на злосторот да си ја земи тулата. А, господи! Тефик! Тефик! Ах, мори жено, умот ми го зеде. Господ да те казни. Аман, бре, Тефик, проштевај. Ама стигна писмо од Истанбул. А? И? Од Истанбул? Од нашиот син Онур. Аха, од него. Да му се позлата трацете. Тогаш седи, фазилет, и прочитај ми го. Ајде, ајде. Ајде, ајде, еве кафето. Ете, така, аха. Полека, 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 мори жено. Ми го истури кафето. Огнот да те изгори. Ајде, ајде, ке ти донесам локум. Еве, еве, еве. Не, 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 остави. Да се заблажиш. Не, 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 не ми сака душата, мори жено. Ке ти побара, кога ке ти кажам што пишува Онур од Истанбул, душата две недели благо ке ти бара. Аман, мори жено, толку ли лоши работи пишува нашиот Онур од Истанбул? Па нели го пративме таму да студира? Да работи во холдинг. Па, има една добра и една лоша вест. Да не е болен? Не, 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 не. Фала му на Господ. Само ти да не ми се сакълдисаш. Аман, мори фазилет. Кажи веќе еднаш што е работата. Ете, ете. Ке ти кажам. Сакаш прво добрата или лошата вест? Ајде, прво лошата. Епа, син ни Онур, бил гей и малку транвестит. Ах, златна мајка. Што е тоа, мори жено, ах? Да не нашол некоја работа во холдинг? А, не, не. Па не баш, ама вака има поголеми шанси. Па што е тоа, мори? Па, ете. Сватил дека сака да се облекува како женско, а да сака машки. Ах, леле, фазилет, па ние го растевме да сака женски, а да се облекува како машко. Ама ова во Истанбул било многу модерно. Ајде, нека е со помин. Ајде, ајде, земи си локумче, да си каснеш. Ах, леле, фазилет, Господ да те казни што ми рече да го пуштам во Истанбул. Ај, не се секирај, Тефик, има и добра вест. А која е арната вест, мори фазилет? Па, добрата вест е што го избрале за мис на Истанбул. Златна мајка! Ај! Ай, ай. А.
Утре на нашата програма не пропуштајте најновата хит серија Синовите на Фазилет.